Знаете како, јас реков, секој свесен човек во оваа наша земја му е јасно дека граѓанските организации закажаа навремено уште во четвртокот протест мировен пред Уставниот суд, да уште еднаш пред донесувањето на оваа одлука која што е во најава на Уставниот суд, да протестираат и да испратат порака дека Уставниот суд постои да го штити Уставот на Република Македонија, секако и законите. Ова безобразие и дрскост е само врв на апсурдноста или би рекол последни искри на, како што вели Ставревски, на лудилото. Се работи за лудило кое што е покренато од оние кои што имаат честа да ја водат земјата, за да спротистават народ со народ. Тоа нема да им го дозволиме сигурно, заради тоа што ова е наша заедничка Македонија, ние треба да ја чуваме, а не да ја конфронтираме. Верувам дека токму овие луѓе што ги гледате овде во илјадници, илјадници бројки дојдени и слободно, се токму одекот на трезвеноста, на зрелоста, на мудроста. Секако и вечерва ќе заврши ова по мирен пат, без насилие, сите заедно, изразувајќи протест, за уште еднаш да се надеваме дека Уставниот суд ќе се предомисли и нема да ја донесе. Одите пред Уставниот суд? Еве, одиме пред Уставниот. Иако се таму другите протести, ќе стоите таму? Одиме пред Уставниот суд. Секако ние сме поддржувачи на граѓанските организации, тие носат својата одлука, но ние веруваме во граѓаните, во граѓанскиот сектор и знаеме дека апсолутно ова што го прават, го прават со љубов кон Македонија и знаеме дека со таа љубов и ќе се однесуваат кон Македонија.